И тоа се случува, украл ваљак па се тумбал. Според информацијата на Министерството за внатрешни работи, 62-годишниот Лјен од Кочани вчера околу 12 часот украл ваљак тип Хаман од градежната компанија Жикол. Но околу 13 часот на локалниот пат село Лешки Кочани, кочанчанецот изгубил контрола врз градежната машина и излетал од патот. При тоа се здобил со скршеница на карлицата и на неколку ребра, па завршил на лекување во Штипската клиничка болница.